Мене ми е многу жал што најдобрите потези што сум ги направил не се видливи. Што се тие? Да, па тоа е за начинот како работи у позадина бекендот. Луѓето на крај го гледаат крајниот резултат. Дека овие се темите, дизајнот, на пример, како ќе го направиш, дали им се свиѓа или не, некогаш боја ќе смениш или некој спейсинг и ќе имаш толкава реакција што тотално е небитна за што прави сајтот. А некогаш во позадина некој апдејт нов за како да ги склапа вестите или да ги рангира, го правиме со месеци, и ќе го пуштиме и не се гледа тоа, едноставно експлицитно не се гледа тоа. Во однос на пресметките, како се одбира што е топ, да е респонзивен сајтот, да не се лепи на пиар соопштенија, на партиски соопштенија, такви ствари. Тоа е во однос. Иначе, за некои моменти, нешто што сме направиле, а што многу ми е криво што не заживеа, и после таа кост ефект анализа што ја правевме, го тргнавме како фичер на сајтот, е персонализацијата. Да секој можеше да си го персонализира сајтот.